Пред мојот следен гостин во студио беше господинот Драган Тилев, државниот секретар за евроинтеграција во владата на Република Северна Македонија, кој што даде една изворена анализа што се формалните сега процеси натаму. А малку политички сакам да поразговарам со професор доктор Огнен Вангелов, кој што е не само член на Мешовитата комисија за историски и образовни прашања, оваа прочуена, би рекол, таа ќе влезе во антологиите, професор Вангелов, сака да игре, туку и политиколог по образование, се разбира со одлична универзитетска, да кажам, кариера и образование кое што засега многу вон Македонија, па дури вашите квалификации пред се во Канада, нели се стекнати академски на престижни таму Соединетите држави Канада. И Соединетите држави, така е. Па, тоа е добра една перспектива да се види Европа малку преку океан. Професор Вангелов, ајде прво да ве прашам, претпоставам дека вчера и вие одгледавте како и целата јавност ова како се одвиваше. Така, што се вашите први импресии, први впечатоци од она што вчера се случуваше во Брисел? Првите впечатоци, па се создаде една конфузија прво. Дали ќе помине ова во Бугарија, уште не знаеме, нели? Не е дојдено на гласање таму во собранието. Во моментов расправа е, во моментов се случува, да. Расправа бугарското собрание помина на комисијата за надворешни прашања на собранието. Печатокот е дека секогаш кога ќе треба да се одлучува за почеток на преговорите, се се случува некако во последен момент. Секои 6 месеци, последните неколку денови се клучни за да настане некој пробив во целата таа работа и секакви информации тогаш доаѓаат, се создава една обшта конфузија во јавноста, особено со овој француски предлог кој интегрално, мислам, се уште некој не го видел во оригинална форма, или имаш известување од медиумите, така што впечатокот е дека е конфузна ситуацијата и хаотична и во самата Европска унија, во Бугарија веќе знаеме што се случува, владата падна, дали ќе успеат да соберат мнозинство за повторно да изгласаат влада на премиерот Петков, останува да видиме. Но во однос на ова прашање, ќе видиме денес што ќе се случи таму. Јасно е дека од нашата страна веќе вчера беше одбиена таа рамка. Професоре, во Македонија веќе се поопиплива, ако смеам така да кажам, и за тоа и господинот Тилев дури ме укори дека може би претеруваме, но мене ми се чини дека се поопиплива една антизападна, за антибугарска атмосфера, тоа веќе немаме сомневање, особено после овие. Веќе бугарите направија сите можни провокации што може да ги смислат, ги направија и сега нормално дека општата јавност... Не сум сигурен дека не можат и повеќе. Не можат и повеќе, ќе надфрлат, веројатно. Како гледате вие од тој аспект, бидејќи добро, поздравена е од јавноста, впечатојка акламативно ова што вчера Ковачевски го одби. Јавноста се уште не е свесна баш точно што значи тоа во политичка смисла во односите наши со Европската унија, дека ова може да биде прилично, како кажем, одложување на перспективите за било каква опиплива европска иднина. Но како ви се чини дека сега ќе се развива ситуацијата во Македонија после сето ова што се случува? Прво во јавноста и во самите политички фактори и играчи на сцената. Видете, расположението, негативното е условно речено расположение кон Европската унија, може само да можеме да кажеме дека се засилува, не е ново тоа, веќе видливо е веќе од првиот момент кога Бугарија стави вето, значи веќе 2 години тоа се случува и ситуацијата дополнително се усложнува со менување на барањата, ставање на маса нови барања и така натаму. Нормално за тоа придонесуваат и изјавите на официјалните бугарски представници кон Македонија во последните 2 години кои се конзистентни во тврдоста и агресивност, еве да речам. Така што не е воопшто чудно тоа што јавноста сето тоа го гледа из призма на нефер однос на Европската унија кон Македонија, односно неможноста на Европска унија да влијае врз ова што Бугарија како држава го спроведува, како државна политика врз Македонија, конзистентно. И таа
да кажам, фрустрација се канализира и кон отпорност веќе кон Европска унија. Видливо е тоа веќе некое време и какви ќе бидат практичните последици за македонската политичка сцена? Бидејќи ако смеам да сугерирам, сега ќе дојде до радикализирање на сцената и ќе почнат да избиваат се повеќе овие, да кажам, веројатно националистички друг вид на поригидни ставови. Апсолутно, сето тоа оди во полза на зајакнување на освен негативните чувства кон Европската унија, зајакнување на внатрешниот национализам. А можеме да очекуваме или не е чудно да видиме реприза на она што се случуваше по ветото во 2008 Грција. 2008 година што Грција го стави за влезот во НАТО, потоа се радикализираше политичката сцена, но и јавноста имаше прием за таква радикализација на политичката сцена. Не сум многу оптимист дека од ова ќе излеземе во некоја добра форма. До крај да ве наведам во оваа анализа што ја правите, сега во овој момент и неколку години наназад меѓуетничките односи во Македонија не се ни во првите десетина приоритети на разноразни интереси на граѓаните таму, секако е социјалниот, економскиот, корупцијата и така натаму тој вид на прашања. Можна ли ова да во догледно време со зајакнување на националистичките, особено македонските националистички тенденции се одрази и бидејќи на крајот темелот на стабилност на оваа демократија се меѓуетничките односи, а особено во неевропски контекст, бидејќи сега ќе го изгубиме, ќе изгубиме таа рамка во фактичка двигателна смисла. А мислам тоа е нешто на што Европската унија не обрнува доволно внимание, нашата да речам фрагилна внатрешна меѓуетничка ситуација, таа е да речеме условно стабилизирана во последно време, но ако оваа ситуација се пролонгира со години, како што и може да се случи, ќе се вратат старите теми повторно на маса во Македонија, фрустрациите ќе се зголемуваат и кај едните и кај другите, посебно ако Албанија, например, биде одстранета од пакетот декапилирана, како се вика тоа, значи раздвоена, да, ако Албанија е раздвоена од пакетот за почеток на преговори со Европско ниво, посебно да се стави на посебен колосек. Што би било фер сега, да бидеме фер и кон тоа, нели? Или може би не? Мислам дека нема расположение во Европска унија да се разделат двете земји, барем не во догледно време, бидејќи пак има некои отпори за почеток на преговори на Албанија со Европската унија меѓу други земји кои сега не се видливи бидејќи таа е во пакет со Македонија. Меѓутоа доколку тоа се случи, ќе се јават и тие проблеми, да. Ќе се појават внатрешни проблеми бидејќи доколку Албанија напредува побрзо, нормално ќе растат фрустрациите кај македонските албанци поради тоа што ќе останат изолирани надвор од тој процес и така натаму, веќе тоа познати се тие сценарија како може да се развиваат, не е нешто што ние не сме го искусиле претходно во однос на меѓуетничките проблеми. Но тешко е да се предвидува, знаете, не се знае како може да се развива оваа ситуација, бидејќи од друга страна пак растат најавите, односно гласовите и тоа од важни фактори во Европската унија, дека процесот на одлучување таму треба да се промени во однос на надворешната политика и проширувањето. Што значи дека и тоа не е од кого било, туку од германскиот канцелар, од вчера разговарав со некои западни дипломати, имав прилика да се видам со многу високи представници неколку од овие што се во Европската унија, а и во детали баш разговаравме и така, најдобрите предпоставки временски за да дојде до тоа ако воопшто се тргне во укинувањето на ветото во смисла на едногласност во одлучувањето за надворешни прашања, нивната проценка е меѓу година и пол и три години. Ако се тече како што треба, во Европската унија никогаш не тече се како што треба. Okay. Така што не знам дали ние можеме да се надеваме на сето тоа. Но дозволете малку да ви го проширам контекстот пред да поразговараме. Видете, самата закана, реална закана, дека ветото како инструмент може да се укине, може да промени динамиката на односите. Да, се разбира, може да биде за три месеци, може да донесат одлука и за три дена. И самата перцепција во Бугарија може да се промени во однос на тоа која ќе биде нивната мок и доколку Европската унија тргне во таа насока.
Да, ба, треба, го, треба да го сменат уставот нивни. Значи, мастришките договори и така натаму, така, а тоа така, е процедура така, која процедура што и со најголема политичка волја трае со месеци. Комплексна е процедурата и сигурно ќе трае. Пред да ве прашам за комисијава во која што се уште седите, се разбира и сега што ќе биде смислата, не знам понатаму. Само да ве прашам, како гледате на тоа што Европската Унија не смогнува сега па ни на едно Косово да му ги укине визите, на, со Србија не прават никаков напредок, ајде ова со Албанија, рековме дека не држат во пар, па таму фрустрациите, јас го гледав вчера Еди Рама, тој е потолно откочен, веќе нема кочици која зборува за Европската Унија. Како ова местно одјање? Веќе нема што да се загуби да. И се даваат и малку по, условно речено, недипломатски изјави на тие форуми, но разбирливи се. Мислам, разбирливи си за јавността. Зошто Европската унија не може да се снајде во целата ситуација кон Балканот? Таа не е едноставна, ама не е ни од вчера компликувана, па некои работи во меѓувреме се и подсредени и сепак не успеват да се снајдат. Затоа што очигледно дека Балканот за Европската унија не беше приоритет изминативе 10-15 години, особено по приемот на Хрватска во 2013 година во Европската унија. Така што самото ставање на страна од Европската Унија на Балканот доведува до оваа ситуација. Едноставно немаше доволен ангажман и конзистентни политики за тоа што треба да се прави со Балканот и што земите да очекуваат во догледно време. Гледате, Србија и Црна Гора преговараат веќе речиси деценија. За турците не правиме ни муабет. Добро, тие преговори беа замрзнати веќе одамна. Но, еве, конкретно за реалните перспективи на Србија и Црна Гора не знаеме ништо. Нели, тие преговарат веќе речиси деценија, не знаеме дали ќе завршат тие преговори за 5, 10, 15 години, така што самиот нивни пример не дава воопшто оптимизам за другите земји доколку и воопшто почнат преговорите. Знаете. Тоа е резултатот на политиката на Европската Унија кон регионот. И нормално, проблеми со реформите во самите земји, меѓутоа, одлуките се политички. За да може да се поттикнат реформите, мора да оди процесот напред, уверливо и конзистентно. Тоа не се гледа од Европската Унија веќе подолго време. Значи, тоа е таа целокупна политика што се спроведува на запоставеност која доведува до овие ситуации. Нормално, не влија ниету и неможноста да се влијае на бугарскиот став во рамките на Европската Унија, дополнително ги влошува состојбите, така што целиот регион, не само во Македонија, во сите земји од регионот, од Западниот Балкан, расположението кон Европска Унија генерално се влошува. Професор Евангелов, вие сте член на, како што реков, на оваа мешовита комисија за историски и образовни прашања меѓу Македонија и Бугарија. Сега, каква смисла веќе има? Вие, како комисија, сте предмет на употреби и злоупотреби од македонска и од бугарска страна, особено од бугарска страна, но и овдека разноразни, како да кажем, импровизации, гласишта и сето тоа, добро, тоа го поминавме, навикнавме на тоа. Но сега, каква е смислата на таа комисија? Дали имате најава за продолжување на работите после се ова што се случува, после нови барања на бугарите, додадоа туку што вчера, денеска, уште пет на точки и така натаму, се тие ја обременуваат рамкава што повеќе можат, некои од нив се однесуваат и на ова што вие го работите. Точно така. Тие информации што доаѓаат од Софија, односно од нивните медиуми, се генерално неточни во однос на комисијата. Има чисти измислици таму. Вчера ние дадовме едно сообщение до медиумите во однос на тие информации што доаѓаат дека наводно ние сме преговарале за тоа каде треба да стојат решенијата на комисијата, на споменици, на тврдини и така натаму, тоа воопшто не е работа на комисијата. Тоа е, наводно се споменува во некакви протоколи што Бугарија ги замислува за спроведување на договорот за пријателство и соработка, но останува да видиме што има точно во протоколите и дали воопшто ќе бидат усвоени. Ние немаме никакви информации за такво нешто, но нашиот став е дека ние не разговараме за такви работи. Доколку владите сака да ги употребат тие малку, сосема малку договорени текстови за заеднички чествување, за, не знам, споменици, тврдини и така натаму, тоа ние се спротивствуваме. Ние немавме таков мандат
и не може тоа да се користи за други намени. Нашиот мандат е јасно ограничен и немаме ние воопшто мандат да носиме текстови и надписи за споменици и тврдини и така натаму. Значи, но мислам дека тоа се само желби на Софија, тие информации доаѓаат од таму, наводно од тие протоколи ќе имало такво нешто, ќе видиме. Ќе видиме. Доколку има такво нешто, ние ќе се разбере дека ќе претпоставувам. Ќе има. Оти од дека јавноста е толку некритична, не знам, и најмалиот портал нешто во Софија да спомне овде дека оди на насловни страни, тоа е меѓу другото и желба на опозицијата што која што гледа што побрзо дури на власта, па онда па потогаш се злоупотребува. Па јас што мислам дека тоа дури е дел од еден вид на хибридна медиумска војна што се наметнува од Софија за да се создаде конфузија тука во јавноста и воопшто да се дестабилизира политичката сцена во Македонија. Битно е нашата страна да ги има јасните позиции и тоа што е нашиот дел, ние го кажуваме сосема транспарентно и тука нема никаква задршка. Патен биде речено дека тоа и од неснаоѓањето на власта да комуницира како што треба, не мислам на комисијата со јавноста, бидејќи многу од недоразбирањата произлегува и од одредени тајновитости, што ја знам, дискреции. Некои од тие се и разбирливи, бидејќи се работи за дипломатски процеси, но има многу и што не е разбирливо, а се пак се случува. За крај да ве прашам, доктор Врангелов, имате ли некаков утврден сега редослед, распоред, ќе има ли нова средба или тоа го договарате како адхок, чекате нешто да се случи? Следната средба се договара на предходната средба, така е. Таа треба да се одржи во септември. Генерално не знам дали е утврден се уште датумот, но треба да биде во септември и уште три такви средби до крајот на годината по предходниот план на работа. А до тогаш нешто работите интерно? Да, во меѓувреме се работи на усогласување на записниците од предходните средби кои треба да се подпишат од копредседателите. Неколку записници се уште не се подпишани, тие се усогласуваат, бидејќи за време на средбите се водат и стенографски записници, се снима се што е кажано и брзо основа на тие стенографски записници се изготвуваат кратки записници, што е разговарано на средбата, докаде е доедено, што не е договорено и така натаму. И тие се усогласуваат, бидејќи има една верзија на македонски, една верзија на бугарски, тие мора да бидат усогласени од двете страни и потоа се подпишуваат и се архивираат. Тоа може да биде исто така малку комплексна работа, бидејќи некогаш не може да се дојде до заеднички јазик во однос на тие записници. Но сега веќе се подпишуваат записниците од последните неколку средби. Па тоа се тие протоколи, меѓу другото, што во заграда, во францускиот, затоа што овде како у протоколи се направи една таква фама дека се тоа не знам тоа што... Тоа се меѓу Министерствата за надворешни работи. Така, има и на друго ниво протоколи. Сега јас предпоставам дека се работи за записници на нивните средби, mm-hmm, кои ги имале предходно. Тие на бугарски ги нарекуваат протоколи. Или се работи за грешка во преводот на македонски, или се работи за некој друг вид протоколи, бидејќи ние во нашата работа нив ги нарекуваме записници. Тоа е записник за она што се случувало во така. Па тоа е она што мислам кога велам дека и лошо комуницира власта и така натаму, овдека не успеват ни да објаснат што е зборот протокол во оваа содржинска смисла. Да, веројатно значи се работи за записници, но треба да разјаснат тие зашто се работи. Ние немаме увид во тие документи. Професор Ангелов, за крај морам лично да прашам, вие како се чувствувате што се уште седите во комисијата, намеравате да продолжите? Бидејќи реално предпоставам дека сега со сите овие притисоци, компликации, имате и блиски, далечни луѓе кои ви кажат, ве прашуваат и може би ве критикуваат и така. Видете, работата во таа комисија, сега зборувам во лично име, не зборувам во име на комисијата, во голем дел е, да речам, јалова. Значи, тешко се доаѓа до некаков заеднички јазик. Речи си е неможно. Некогаш се приближуваат позициите, но многу ретко. Бавна е работата, бидејќи другата страна инсистира на еден вид работа која ние не ја замислуваме како работа на комисијата. И тоа пречи во работата на секоја седница, на секоја средба со колегите. Но јас верувам во колегите, верувам во нашиот тим. И додека сме заедно таму, мислам дека треба да останеме заедно. Ќе видиме како понатаму, како ќе се развива ситуацијата. Но работата е тешка,
Ние имаме мандат според договора за добрососедство и ние сме тело формирано од Министерството. Ако Министерството реши дека треба да запре работата, ќе запре, нели? Но ние индивидуално не можеме да кажеме дека еве веќе нема работа на комисијата. Тоа мора да реши Министерството за надворешни работи, ние сме негово тело. Лично сметам дека работата внатре е комплетно, речи си комплетно застаната, нема напредок, не можеме да дојдеме до поблиски позиции, бидејќи различно ја замислуваме работата на комисијата и различно проектирате, ја концепирате? Во однос на тоа што значи, на пример, терминот заедничка историја, различно ние го дефинираме тој термин, различно го дефинира бугарската страна. Јасно е, веќе зајавно сме кажале многу пати, дека бидејќи тој термин постои во договорот за добрососедство, веќе го има во членот 8, заедничката историја. Бугарската страна по тоа подразбира единствена историја на Македонија и Бугарија, односно на бугарите во Македонија и во Бугарија до 1944 година. Тоа за нив значи заедничка историја. Се разбира дека ние воопшто не се согласуваме со таа дефиниција и тука веќе од почетокот работата не планирав ова да ве прашам, но сепак кога сме веќе на темата и ситуација треба и да завршуваме. Јас затоа и се понадевав дека некаква европска рамка, макар и со францускиот предлог и така натаму, може да се да биде корисна алатка да трета страна која би била, знаете, кога разговарате за малцинства, секој што добро како холанѓани да ви каже што се стандардите, кога разговарате за историја, може би германско-француските искуства во нивната историја се многу позначени за надминување. Во таа смисла, не можеше тоа да се искористи. Дали тоа би било некаква помош за историјата кога би имало некаква трета независна страна во? Па тоа беше предлог на нашата страна. Јас сум подоцна член во комисијата, меѓутоа што од почетокот колегите предложиле да има експерти од врвни универзитети во Британија, во САД, во Франција, Германија, ке и другата страна дури да предложи во работата на комисијата. Бидејќи треба да се базира на принципот на слични комисии кои постојат во Германија, Франција, Полска и така натаму. Според принципите на УНЕСКО и на Советот на Европа, тоа се принципите на работа на заеднички комисии кои се обидуваат да решат некои спорови од минатото. Но бугарската страна конзистентно го одбива и на ниво на комисија, на политичко ниво. Нивната министерка Захариева многу пати имаше изјавено претходно дека не доаѓа предвид такво нешто. Е, сега прашањето е зошто не? Тоа прашање треба да се постави, зошто на бугарската страна и пречи некој од врвен универзитет во странство да види внатре што се случува во комисијата, како се работи и зошто не можеме да дојдеме решение. Очигледно, бидејќи нештата на кои инсистираат во таа комисија, тешко би наишле на прием кај некој експерт кој е запознат со ваквата работа. Тешко би наишле на прием, бидејќи нема ништо од тоа во препораките на Советот на УНЕСКО, на Советот на Европа и УНЕСКО. И предпоставам затоа и немаат намера да прифатат. И тука не се работи за посредништво, некој да пресече да каже вака ќе биде, бидејќи сме кажале многу пати, ова не е комисија што треба да ја утврдува историската вистина. Нема такво нешто нити во правилникот за работа, нити во договорот, ни ќе прифатиме некогаш да бидеме тело за цензура, како што рековме во соопштението до медиумите. Меѓутоа, битно е да може да се дојде до некои заеднички точки кои ќе овозможат продолжување понатаму. Не значи дека тоа треба да значи пресликување на ставот на Бугарија во однос на одредено прашање во македонските учебници, но може да најдеме начин како преку еден мултиперспективен пристап, тоа што ние го нарекуваме мултиперспективност, да дојде до не мора да дојде ни до приближување на позициите на двете држави во однос на тие прашања од минатото, меѓутоа до разбирање зошто постојат тие проблеми. Професор Вангелов, мораме да завршуваме тука, малку и продолживме. Ви благодарам за ова инструктажа и интервенција во утренскиот брифинг. Мислам дека беше значајно да ги чуеме и вашите ставови, и не само како член на комисијата, тука и воопшто од вашата експертиза, тоа е сепак политичките науки. Ви благодарам. Благодарам.